Во образовниот процес од разни причини. Маршот за вклучување на децата во образованието е повик до институциите да се елиминираат овие темни бројки. Од градскиот плоштад Зоран Митевски. Околу 15.000 деца на возраст од 7 до 18 години или вкупно 15% од детската популација во Македонија се надвор од воспитно-образовниот процес. Децата од основните училишта во повеќе градови во Македонија денеска одржаа марш под мотото да ги вклучиме децата во училиштата. Организатор на маршот е првата детска амбасада Меѓаши. Инаку на национално ниво вклучени се 17 градоначалници кои ни дадоа поддршка, 23 основни училишта и 10 на невладени организации, кои се договоривме да се сретнеме денес тука, да маршираме со транспарент. Маршот е придонес кон светската кампања за едукација, а целта е подигање на јавната свест дека многу деца од најразлични причини се лишени од образованието. На плоштадот во Скопје преку транспарентите, основците порачаа. Сакам да учам. Образованието е моќе. Секое дете има право да има основно образование. Во кампањата учествуваат истакнати политички јавни личности и невладени организации. Некој од нив денеска се запиша во книгата за поддршка. Мислам дека ние ќе преземе максимални ингеренции заедно со Министерството за образование, да се отварат школи, школи за средни училишта, школи наменски кои ќе бидат, меѓутоа во кои што дефинитивно ќе го едуцираат детето и ќе му дадат една иднина, еден занет или работа како понатака треба да се однесува. Да ги вклучиме децата во училиштата се организира во рамките на неделата на акцијата 2005-та. На 30 април на Скопскиот плоштад предвидено одржување голема изложба.